Секој наше во главна улога, некој веќе го прогласи за човек кој заслужува Оскар. Има играно и на сцената на Драмскиот театар, тоа е заштитно лице на нашата земја. Еден и единствениот, најдобриот. Никој како него не е. Човекот кој го разубавува животот на Скопје во Скопје 2013. А наскоро и во Скопје 2014. Нашиот омилен и најголем бренд го споредува други со Кока-Кола. Човекот кој го води главниот град во Срекна Идина, Коце Сашко! Амди Берамовски. Мора човек да излезе побрго, ќе му зафати некоја говорница позади грб. Вечера ќе ве молам, немој случајно некој да не ми е расположен, да не аплаудира, а соберам на клоци, ќе му искинам и кошело и бузон. Од галерија па до партер све ќе соберам на купа веќе. Е случајно некој да му текне да ми окупира говорница да ми седне на микрофон тука. Мислам како би да звучи тоа. Добро ви вечер и добро дојдовте. Ете јас сум тој Сашко Коцев и вака изгледа оженет човек. Аве, жене ти! Шо не кажавте? А, така? Еј, еден не стана лани да каже. Чекај, детска, што правиш, будала ли си? Обеде, уште, ја гледам аплодираат сите! Уште, машке ме храбрат, пуште го будала. Ајде, ајде, храбро само! Ајде, будало, фрли се! Да сум се залетал, колено ке скршам. Да клекнам, бодала! Откако клекнав ја на колено, сега не сме ни едно машко у град да клекне патика да врзе. Одма женска му вика, да! Карти се бара оваа година само од женски. По могучност у партер, ако може. А, нема друга будала, тоа сум само јас. Нема друга будала. Срце, извини, кај ме супругот. Се зезам, ове само сценарио. Да, да, да. Не, па баш е, баш е супер. Баш убаво да си женет. Ох. Одлично е. Има женет и овдека? Да, не, па, па, еве се пријавам. Со без жена е дојден, да е дојден со жена, не сме се пријавам. Па да, баш е супер да си женет. Одлично. Супер чувство. Да однесеш дома Google. Жена ти, како Google, све знае. Абе ти уште не си го докуцал зборот, она има 14 предлога надоле. Сакаш ова, сакаш ова, сакаш ова, сакаш ова. Секоја супруга има завршено курс по градежништво, моден дизайн, електроенергетика, економија, све. Све знае. Тебе ти прават мајстори гипс картон. Овие мајстори ја шо прават гипс картон? Врска нема. Ама врска нема. Ама како рече матичерот, во добро и во зло. Јас му велам, браче, во зло. Во добро можам и сам. А во шо во добро, демек, ако добију бинго, па да ми се најде. Побрзо и поубаво да ги поебемо паре. Не, фала. Не мора. Не ме баш и во срце се зафркам по овој сценарио. Не, супер се, мислам, супруга е... Тоа е добра институција, е тоа.
Само некако многу зборат, бе, машки. Што, многу зборат, женски, бе? Ти дојдеш од работа, бе, мене да ме праша, како си помина на работа денеска? Онак. Значи, све има, има почеток, средина, крај. Како си помина? Онак. Зашто? Па не било нешто у реду, вчера било боље, со надежда дека ќе биде подобро утре, така? А не зи која ќе праша, како си помина денеска на работа? Нема да веруеш што се дешае. Леле, чекај малце да седнам. Слушај. Значи, тргнав ја на работа. И таксистот, влага му таксистот, и му викам, бе, не ме кружи, вози ме до ваму и застане тука да земамо тие паломите. Знаеш да ние плавите паломи што се тие? Е, па немаше, па и викам на таа, имате од плавите? Она вика, немам од плавите, најди си ги сама. Еби, глата ми е таа, бе, знаеш што ми се дешае, глата ке би по... Она не ни стигна до работа, треба си легнеме вечер. А после министерот за здравство има проблеми со доктори. Ја имам проблеми со докторка, една имам дома. Ја имам, и така ми е све дома по учинок. Да се изработел, братче. Ај ти глумец, ке кажеш на сцена нешто повише. Може да го замислам оној да е по учинок од филхармонија. Оно са чинелите. Цангрн, цела симфонија, поминам цангрн. И шо дојде дома од работа и лелема сум изморен денеска, ме умреа на работа, човек. Министерот, не може да се справи со толку, не ја со една не може да се справам со толку како се справа, не разбирам само. То само Александр Маленко може да се справи со толку. Александре, ти имаш измешано, не три брака, три деца. Добре, не везе. То докторка сите слики од свадба гледаат, ја дома од рентген гледам снимки. И што мислите вие, ке се ожените у главна улога ке бидете цело време? Како не, она ме научи дека сакам главни улоги, цело време ми прави дома кастинзи. Ајде, кастинг за редење садови машина. Треба го поминеш кастинг. Ајде, кастинг за... И дома имам сега носечки улоги. Аре, срце, пренеси го ве регалу спално, молим те. Али мој збор е последен, бе. Кој ќе удрам у маса, кој... Не ми мешај шарени и бели алишта! Ја ке ги изгасу светло! Мој збор е последен. Замисли, Феликс скокна по тала од 40.000 километри таму, колку скокна. Замисли, Феликс да беше женет, никад нема да го пушти, бе. Коде ке идеш? Да рипаш од Марс? Па ти ненормален ли си? Зашто да идеш да рипаш од Марс? Од 40 километра? Зашто? Будало, не гледаш дека те искористуваат, бе. Те искористуваат. Нема ни друг. Све ти ли мора глупостите ти да ги правиш? Кај ке идеш? Од Марс да рипаш? Од 4 километра? Значи, само да не си дома. Али мора да признаеме дека жена, сопруга, тоа е таа апликација, тоа е исти софтвер у ствари. Тоа е тој софтвер без кој не се може. О! Само пазете да не ви фати вирус. Да не ти симиња некои торенти, да не ти ја даунлодира. Зашто жената е вајерлес, она на сите им се прикажува. Само да не ти го пробие паспортот некој. Да, да. Комшијата најчесто пробува да го пробија паспортот. Со жена не се осеќате малку со жена си како на квизка Лила Филиповска. Цело време мора да се чуеш и да се удопи со банкарот. Ја до брак мислев дека од 200 евра нема ништо поскапо, бе. 450 евра штикли. Ајде како? Абе случајно ги купив. Абе се шетав место другарки случајно ги најдов. Замисли да излегла со намерна. 1450 евра штики. Случајно ги најдовме штики. Не, не само за тоа, него си на квиз, зашто некако е... знаеш, цело време имаш некој трик прашање. Бираш под, за подома нешто. Вика. Е, ора ти вика, слушай, оваа завеса ти се свиѓа? Не ми се свиѓа. Не ти се свиѓа оваа завеса? Врска не ме, ај! Добро, идеш дали. Овие тањери ти се свиѓаат?
Što znam? Što znam, a? A ovo tebe ti je sve jedno, znači, a? Znači, nije kupo me za doma, tebe ti je sve jedno, da li te... A vam, masička, ti se svilja? Mi se svilja. O vam, masička, ti se svilja? A moje, evo, ne, ti se svilja! Te sakam. No ne sum samo jas, evo ova godina žalenje izrazuvam za Lambe Labakovski, Goras Cvetkovski, Filip Mirkulovski, Borčen Načev i onaj Zuckerberg, Zuckerberg gazdata na Facebook se oženi. Kaja Fati, na Skype! Garant je pišla, slušaj, dojde na Skype ova Facebookov, ne mi je baš siguran. Mi narušiva privatnost. Ete, sve se pravi za ljubavta. Dragi moji, eve, ja sam večerva, jako sam ženet, me pušti da dojdem na Bubamara. Започнува 16-тото патување со Златна Бубамара на популярноста. И оваа година... И оваа година наградите си ги доделивме и си ги поделивме интимно, со најблиските. Добре дојдовте, минатата година бевме на тераса, од тераса паднавме на улица оваа година. Јас сум Сашко, облечен во бицијани како и секоја година и носам гаки. Уште јас и Прометео станавме со гаки. Целиот народ е со спуштени гаки, а господинот Дачич комотно после ова може да се прекрсти во Гачич. Се нижат ред турски серии, прекрасни турски серии што ни гостуваат од близка далечни исток Турција. И гледате и таму се случуваат чудни работи, од како се испостави дека Езел е педер, пушиш како турчин, има некако чудна конотација. Да, баш... Брат, дојди куде мене и купи цигаре по пут. Зезнато е. Се ближат избори, па се плашиме дали ќе има излезност или влезност, но оваа година дали ќе излезат воопшто политичарите. Градскиот метеж оваа година е расчистен со пуштање на Галија, директна линија Ѓорче Маджари. И оваа година еден човек не можеше да присуствува, многу сакаше, но ете ги немаше неговите официјални карти. Папата даде оставка. И бугарскиот премиер. Само папата не знам на кој му даде оставка. На Господ директно. Зашто бе папа, зашто даже? Не ти верувам бе братче, не ти верувам. И овие децава на глава ми се качија. Драги мои, уште еднаш едно топло добре дојде од моја страна. Почуваме со наградите.